Добар ден и добро дојдовте. Повеќе од 10.000 потписи се собрани во рамки на иницијативата за законски измени со цел подобрување на статусот на децата со посебни потреби. Оваа иницијатива следи по референдумот на кој гевгеличани се изјаснија против отворањето на рудник, а нови најави за референдум имаме и во Валандово. Од тука и клучните прашања. До каде оди силата на граѓаните, кои се можностите и што откако ќе заврши собирањето на потписи или гласањето на референдум. Во оваа прилика на овие теми разговарам со Драган Гоцевски, професор на Правниот факултет. Добар ден. И Сузана Стојановска од координативното тело на граѓанската иницијатива 5 до 12. Добар ден. Предност на дамите, господја Сузана, како можете ли да ни објасните која е крајната цел? Сега веќе кога имате, би рекол, повеќе од 10.000 потписи во рамки на иницијативата, кои се следните чекори? Па вака, крајната цел е барањата измени во законот за лицата со посебни потреби. Значи, така и ја почнавме оваа иницијатива, токму ради тоа за измената за олеснување на животот на лицата со посебни потреби и нивните семејства. Малку попрактично, што ќе се случува сега со подписите? Вака, ова е символично собирање на подписи, значи собираме подписи до петок. Во петок ги затвараме книгите, завршуваме. На 20 мај повторно ќе бидеме во Жена парк. Го одбравме овој тајминг затоа што чашата веќе одамна се прелеа и нешто знаевме дека мораме да направиме. Сега, додека немаме, нели, политичката ситуација е таква каква што е, сакавме да им кажеме и им кажавме на сите тие што ќе седнат на извршните столчиња, дека ние сме тука и ќе останеме све додека не се остварат нашите барања. Професоре, во рамки на иницијативата, пред иницијативата имавме референдум во Гевгелија, пред тоа неодамна имавме и референдум за ГТЦ, нов референдум се најавува во Валандово. Дали ова подсобирање подписи и изразувањето на народот неминовно значи дека ќе имаме промени како што се бараат? Пака прв мора да направиме една суштинска разлика помеѓу видовите на граѓански иницијативи за кои станува збор дека. Со исклучок на уредените со закон, со изборниот законник, квоти за започнување на национален референдум, на локални референдуми и за закон граѓанска законодавна иницијатива, други квоти од аспект на фиксни проценти или број на жители неопходни да се покрене некоја иницијатива не се формално предвидени. Со тоа што она што е разликува оваа иницијатива и собраните 10.000 гласови кои што се услов за започнување граѓанска законодавна иницијатива, доколку продолжите и формално датирате, станува задолжителна. Таа е веќе неопходен услов и по неизе мора да се постапи. Ке разговараме неколку збора, кој и како. Локални референдуми од друга страна не се задолжителни. 10% од локално население, доколку се изјаснува за некое прашање што е од надлежност на обштината и бројот на собраните подписи дојде на 10% од локалното население, односно регистрираните гласачи, тогаш Советот на Обштината мора да го земе во предвид на расправа. Но самите барања во локални референдуми не се задолжителни, додека по оваа иницијатива ќе мора да се постапи. Она на што мора да се внимава понатаму, не секогаш граѓанска законодавна иницијатива, така која што бара да има промени во закон или измени, да се донесе нов закон за измени и дополнување на некој закон, не секогаш значи дека усвоените амандмани ќе бидат во содржина и насока на поднесената иницијатива. Така да многу е важно во иднина како ќе го менажирате целиот процес. Така да треба да внимавате да имате добро изработена комуникацијска стратегија со сите релевантни институции, со сите релевантни стейкхолдери, родители, други институции, пошироки граѓани, така и да обезбедите постојана транспарентност барем од вашата страна и да гледате некако да инсистирате да имате вклученост во работната група на надлежното ресорно министерство, кое што ќе биде задолжено да изработи нацрт на амандманот. Токму тоа го бараме, да, токму тоа го бараме, да биме вклучени во сите работни групи. Значи, све што ќе се случува, ништо за нас без нас. Тоа е нашата цел. Значи, во секој донесување на законите за измените, за законски, подзаконските акти, да бидеме вклучени ние, родителите. До сега немаше таква вклученост? Немаше таква вклученост и затоа се, мислам дека затоа се прави и некои грешки во донесувањето на законите,
затоа што ние најдобро знаеме што треба за нашите деца. Значи, сите го прават тоа добронамерно, нели, или од примери, меѓутоа ние сме тие кои стварно знаеме што треба да се направи. Вие сте родител на... Да, јас сум родител на дете со посебни потреби. Значи... Кој е клучниот проблем со имајќи ја предвид сегашната поставеност на работите и околу правилници и околу законски? Многу проблеми има, како во образование, во здравство, со социјалната грижа, значи во сите тие три ресурсни министерства се, нели да речеме одговорни, тие се подпишаа и националната стратегија за која ништо не е направено до сега. Значи нашата цел е нашето барем да има партнерство. Значи да помогнеме, ние не бараме само дајте, ние сме тука да понудиме помош. Значи спремни сме волонтерски во секое време се нудиме за помош на сите. Бидејќи споменавте политичката ситуација, сепак би сакал професорот да го замолам за коментар на ова прашање во однос на актуелната ситуација. Се вели дека барем се аргументира дека политичката криза би можела да стане институционална. Доколку оваа аргументација е издржана, дали тоа значи дека иницијативите нема да добиваат доволно наслух? Сега вака, во време на преседани, како што е ова сега што се случува, кога одредени процеси се одвиваат за прв пат, многу е тешко да бидам објективен и да кажам тоа ќе се случи или ова ќе се случи. Така да ќе се дозволам слободата да нагласам дека одговорот ќе биде чисто субјективен, така моја перцепција врз тоа што може да се пренесе. Кризата е сега за сега, по моје убедување, се уште чисто политичка. Институционална се уште не е. Доколку продолжи уште известен период на време, неминовно да, ќе се пренесе, но сега за сега се уште само политички, институциите си работат. Не имаме дисфункционален законодавен дом, иако имаме верифицирани мандати на пратеници, иако има условно речено математичко мнозинство, одредена група на пратеници од различни провиненци може да формираат мнозинство, таа гледна точка, формални пречки да профункционираат институциите не постојат. Зошто не може да се дојде на дневен ред на собрание да се, нели, да се релегитимира нов носител на извршна власт, тоа е веќе друго прашање. Министерствата сами за себе се можеби најдиректно засегнати околу прашањето до кога оваа преодна влада, одминатиот состав, ќе продолжи да ги врши своето властување врз основа на уставни овластувања, се додека не се формира нова влада, тоа е друго прашање. Но и они за некои технички прашања немаат проблем. Фактички е проблемот околу граѓанска иницијатива, сега сакам да се фокусирам директно на прашањето за кое разговараме, што и за да има нацрт закон и да се формира под постојниот транзитивен министер да одлучи да формира работна група по ова прашање, тој нацрт текст ќе мора одредено собраниско мнозинство да го прифати да расправа по него некогаш. А се додека не се додека не се формира нели комисијава за избори и именувања, додека не се избере и формално председател на собрание, па нова влада, други прашања, не само ова. Вие не сте единствените засегната страна по ова прашање, не може нито да дојде на дневен ред. Тоа е проблемот во моментот кој што најдиректно би му пречел на реализацијата на нов законски текст со кој на системски или поинаков начин би се одговорило на потребите на лицата со ограничени можности. Не се лица со посебни потреби, да, потребите се исти како многу работа, нели, додека дојдеме до тоа. Сите овие барања сакаме да ги преформулираме во закони и подзаконски акти, така да ова не е нешто што ќе се заврши утре или задутре. Ова е процес и ќе потрае. И затоа ние кажавме, ќе бидеме во Жена паркот секој 20-ти месецот, 3 дена и 2 ноќи. Се додека не се направи влада и 100 дена од кога ќе се направи. Зато што нема да чекаме ние 4 години мандатот да помине да видиме дали ќе се остварат нашите барања. Барајте вклученост, барајте присуство, да, бараме со тоа што имаме барања кои се спомена, за 6 месеци. Дело до решението е и во самите институции. Како го оценувате слухот на институциите сега во актуелната ситуација, бидејќи професорот спомена дека се уште немаме институционална криза, иако затоа постои ризик? Немаме, меѓутоа ете од тоа немање соработка. Значи немаше партнерство. Сега веќе поинаку размислуваат, сакаат и партнерство да има и соработка. Ќе видиме. Значи не можеме ништо да кажеме. Ова е само почеток, само ветување. Додека не почне да се реализира ништо. Би сакал малку да поразговараме околу тоа како започна целата иницијатива, така, како да дојде до идејата. Меѓутоа, професор, едно малку поопшто прашање, мајки предвид дека имаме сега освен ова собирање потписи, имавме референдум.
имаме најави за нови референдуми, потписи се собираат за многу работи. Дали тоа укажува на неажурност на институциите, проблем со самите институции или нешто друго? Ака, она што е неспорно, издека во изминатите година, година и половина, се забележува зголемена активност на граѓанското општество, на граѓански организации. И ред број други иницијативи, како што вие би ги нарекли, но, у принцип тоа е граѓанско делување, организирано граѓанско делување и стапување во јавност. Сега има и добра страна на сето тоа, каде што може да се препознаат автентични граѓански облици на делување. Има и ситуации, сега не сакам да поименувам никого, каде што граѓанското делување се користи како памплет или параван на одредени нели политички партии да покажа дека еве и ние во овој граѓански сектор имаме некој кој што нашите ставови ги застапува, но не се наши експозитури, тоа може би не е во ред, но во секој случај е позитивно што граѓанскиот облик на изразување на или јавна делеберација, на јавен дискурс, така, станува се позастапено и тоа е добро. Од следниви причини, затоа што порано или подоцна ќе се одговори на прашањето и вие не сте први кои го поставуваат на маса, а тоа е инклузивен пристап кон усвојување и креирање на нови јавни политики. Не само законски решенија нови, туку воопшто било кои јавни политики кои се креираат во иднина да бидат правени во присуство на засегнати страни и да има секогаш представници на засегнати граѓански организации. И тоа е процес кој е отпочнат и последниве година дена гледаме навистина зголемена динамика. Тука и тоа е окей. По мене тоа е многу добро затоа што сега за сега ветова. Дали ќе се реализира или не, многу е тешко да кажам, затоа што повторно живееме во време на преседане и има многу непредвидливи аспекти на целото тоа. Досегашниот слух на институциите, сега зависи со кои соговорници ќе разговарате, се покажува дека имаат слух, но селективно. Не за сите прашања и не со сите граѓански организации. Следно нешто кое што може би е моја субјективна обсервација, пристапот да одредени прашања, како што е проблемот со лицата со ограничени можности или други маргинализирани групи, така ранливи категории на граѓани, пристапот е проектен, а не системски. Имено се усвојуваат стратешки акти, акцијски планови со ограничен временски период кои опфаќаат ограничен број на селектирани лица. Нема трајни решенија. Нема трајни решенија, нема одржливост. Да, системско решение, не институционално. Сакаме системски решенија. Решение кое би ги опфатило лицата. Апсолутно, да, кое ќе биде засновано на закон, ќе ги опфати сите одеднаш и ќе трае. Е, сега следен е технички финансиски проблем колку е тоа самодржливо, но самодржливото за одредени категории за таа селективност која споменува. Не се секое само финансиите во прашање, да, еве инклузијата во училиштата. Значи се направи инклузија, меѓутоа во училиштата нема инклузивни тимови. Ги пуштаме децата во училиште, нема кој да работи со нив. Одат бројка. Нашите деца не се бројка, наши деца се личности. И да резимирам, има ли нешто што би сакале да додадете, а не успеав да ве прашам при разговорот? Па не, бе, јас само би кажала благодарен за сите граѓани што не поддржа и ги повикувам на 20 мај сите да дојдат на една убава дружба, значи ќе бидеме во Жена парк, ќе биде многу помасовно, ќе биде многу поорганизирано, ќе има многу повеќе дечиња, дојдете да ги видите нашите дечиња да се дружите со нив. И благодарам многу за гостот. Благодарам на времето.